Зеленски, сега без да разбира, актуален, но не измислите на тайните служби от 90-та година и на структурата на Киро Григоров и Бранко Цървенковски, кога му беше дадена задача да прави ръчно по земеделските фирми. Но човекот очигледно игра, плива со сите политички води и во тој момент падна целата таа наша заложба за расчистување со големите олигарси. И од тогаш се сеќавате овие случаи не беа процесуирани. Не толку Лјупчо Георгиевски, него луѓето повеќе околу него почна да ги рекетираат тие директори и за жал денеска јас тврдам колку денови поминаа во притвор Ламбе Михајловски, Војо Михајловски и Ламбе Арнудов немаат ни денар направено корупција. Него другите луѓе околу Георгиевски што беа што направиа огромни профити денеска слободно шетат по Скопје. Значи нити ова, значи нити власта на СДСМ не ги чепна и не им пари влакно од главата. И во тој момент значи се растури концептот и се падна во вода. Е сега да се навратам на нашата изборна програма и на актуелните заложби сега на новиот премиер Груевски, дека ќе се тргне во таа акција со расчистување со тие 10 олигарси, бидејќи Македонија ќе ја биде или нема да ја биде само кога се расчисти со тие луѓе. Тие луѓе направија невидено економско злосторство врз сопствениот народ. Едно богатство од 45-та година што го има создавано целиот македонски народ, дојде 90-та година си го поделија 10 луѓе меѓу себе. А тоа богатство е стварено со невиден ентузијазам од генерации и генерации македонци. Значи се го поделија 10 луѓе меѓу себе. И сега обично таа олигарска структура веќе во јавноста пласира една теза дека приватизацијата е завршена работа, дека нема што да се чепка веќе, дека роковите се изминати, се е застарено, се е завршено, се е по закон и дека наводно дури и меѓународната заедница ќе се спротистави на таквите обиди. Тоа воопшто не е точно. Моите информации кажуваат дека пред изборите, во време на предизборието, меѓународниот фактор децидно им кажа и на нашата коалиција и на коалицијата предводена од СДСМ. Ќе оставиме слободно, одете на избори, кој го ќе си го избере народот, тој нека победи, но единствено бараме од вас две работи. Кој ќе победи да го почитува рамковниот договор и да расчисти со олигархијата. Значи, тука нема што да се повикуваат на меѓународната заедница, нивниот став е јасен. Имаме целосна слобода да се расчисти. И сега, како што кажам, таа е неспорна дека моќна структура. Дури застрашувачки гледа, бидејќи тие луѓе контролираат некаде околу 5 милиарди евра. Тоа е моќна структура, не е спорно. Али јас еве сега колку што ми дозволува простот можам да кажам дека има начин, има механизам, не е точно дека законските дека се е заминато законски терокови се поминати и други тие неболози, него јас од друг аспект го гледам тоа расчистување со криминалот. Државата си има своја служба, ако сака таа служба има свој инструмент, има свој механизам, може многу лесно од тие луѓе да го врати украденото. Не само да го врати, него јас гарантирам дека имам концепт кој што можам да го презентирам пред јавноста дека на тие луѓе нека се даде рок од 3 месеци може да им се земе украденото. И дури не само што ќе им се земе, него сите ќе бидат наредени еден до друг на телевизија, каде што јавно ќе му се извинат на македонскиот народ, ќе му се извинат дека се во тој период на приватизацијата малку повеќе се имаат занесено дека многу малку повеќе украли и јавно ќе му се извинат на народот. Но тие се удираат гради дека се моќни, дека се тата мата на сцената во Македонија и воопшто не им пречиете и да му се заканат еден министер дека ќе биде ликвидиран доколку продолжи со ваквото темпо. Јас сега кажав можеби да не бидам сватен погрешка, нас не требаат тие луѓе ниту судски процедури, не требаат тие луѓе, има многу фин начин, службата има многу фини инструменти, механизми како да ги наседне и како да се договори со нив да ги вратат. Мислите дека станува збор за 1, 2, 3 или 5 мина? Па тоа се тие 10 на луѓе се што ги вртат во јавноста веќе горе. Велат дека станува збор за кланови кои што имаат интернационална поддршка. Па се не е спорно дека и ве слушаме разни тие ротари, клубови, разни ложи едно друго, але тоа е се ја работи гледам многу многу реално, тоа е реален аспект. Што и да постои во овој момент државата само е потребно да покаже волја и доблест да го реши случајот. Ништо не е потребно. Може би сега излезе малку така преамбициозно или препотентно од моја страна, но јас можам да кажам дека случајот многу лесно може да се реши. Само треба владата да ја прояви решителна волја дека сака да го расчисти случајот. И тие луѓе не само што ќе го вратат, како што кажав, и ќе се извинат пред македонските гради дека украле малку повеќе од што требало да украдат. И сите тие пари и нас кога би се вратиле дел од тие средства што ќе кажав, таа огромна сума, тие луѓе вртат околу 5 милиарди евра. Нема да требаат на Македонија никакви договори со Меѓународен монетарен фонд, со Светска банка. Едноставно Македонија ќе го заживе тој свој економски препорот со тие свои домашни ресурси. Инако тие луѓе, 10 олигарси што ги спомнуваме, тие еве тоа можам да го потврдам одговорно, тие своите богатства ги стекнат 90-те години, тие одредовците беа соработници на УДБА уште од своите младешки години и така тргнат својот поход кон тие високи позиции. Значи тргнале од младешки години кога кога дошле во своите работни средини, па доаѓаат на високи работни места, па после УДБА дел ги праќа по странство, као
под форма на разни представници. Значи, тој капитал го стекна со помош на тајните служби. Но сега тој не е најбитно во моментот. Значи, битно е што да истраеме сега нова воља, а јас гарантирам, можам да потврдам дека тоа може да им се одземе. Тргна борбата против организираниот криминал, барем декларативно владата се залага за искоренување на тоа зло, без кое нема Европа, без кое нема НАТО, нема институции од највисок светски ранг. Меѓутоа, веднаш сето тоа од кога почнаа некои работи да се случуваат на тој план, се појавува повторно аферата прислушување, која ја промовира повторпат како втора клапа пред јавноста, но водечкиот човек на новата социјалдемократска партија и коалиционен партнер на владата, Тито Петковски, и многу за многу мине симптоматично зошто Петковски го прави во токму во овој момент, зошто на еден начин кој што помалку е симптоматичен за јавноста, дали е целта да се препокрие некоја афера, некое случување кое што е во моментов карактеристично, да се одвлече вниманието на јавност од целата таа работа, и дали конците за новата афера преслушување повторно се влечат од некое повисоко ниво? Ова се, новата социјалдемократска партија, што спомнате, иако за мене лично тоа не е нова партија, тоа може би по прецизно е, ако се каже, тоа е едно крило на СДСМ, може би малку поекстремно, али се представува како нова социјалдемократска партија. Тоа сега што го кажува господин Тито Петковски, тоа е веќе јасно дека е од дневно политички партиски интереси. Не некоја полја да се расчисти со случајот. Еве ако сака да расчисти и вечерва, јас можам да ја наметнам оваа дилема. Колку што ми дозволува само уште времето, уште неколку минути. 98 година во предвечерието на парламентарните избори кога СДСМ беше свесен дека ја губи власта, раководството на СДСМ носи одлука да формира паралелна разузнавачка служба. Таа служба се формира од 20 на припадници на службата за државна безбедност, дел активни припадници, дел пензионери, и беше лоцирана во Железарница или во поточно речено во Макстел. Таа служба се функционираше како во сите овие години и уште ден денска постои, се функционира како класична паралелна шпионска служба со свои одели за следење, преслушување, оперативна работа. И таа денеска е сместена на едно брдо во Скопје во една здравствена организација, таму е базата, ја има два центри во два стана во центарот на Скопје. И ако сакат вистински да расчистат сега со преслушувањето, еве Тито Петковски нека и каже овој податоци, бидејќи 98 година знае за оваа служба, е член на раководството на СДСМ, е втор човек фактички по Бранко Црвенковски. Втор момент, таа служба знае, доби има оперативни материјали дека и ДУИ има набавен еден систем за преслушување, и тоа го купи некаде 2001 година со пари кои што тогашниот еден командант на ДУИ, мислам дека беше овој командант Оджа, што го кажува Джезаир Шекири, кога се заканувало да речено дека ја срамна токта со земја, и се изборија за еден откуп за пари од нашето Министерство за надлежни работи, добија 500.000 марки, иако и тоа беше несоодветна реакција на нашето Министерство, бидејќи тие повеќе според мене блефираа отколку што има реална моќ да ја срамна токта со земја, и од тие пари е набавена исто така една опрема за преслушување. Значи, јас можам сега со сигурност да потврдам, значи, дека СДСМ контролирала паралелна разузнавачка служба за преслушување. Има и ДУИ некои апарати во тоа време, сега колку е таа софистицирана, не можам да кажам. И јас сум длабоко убеден дека господинот Петковски, значи, ја ве го повикам уште еднаш вечер во телевизија Шутел, ако е искрен да расчисти со своите намери, со овие преслушни удари, нека излезе и нека ги каже деталите јавно. Петковски рече дека големите партии во Македонија прислушувале. Има ли ВМРО ДПМН прислушни уреди? Околу ВМРО ДПМН можам да кажам само една реченица. Никола Груевски, вие коалиционен партнер, но доколку сте професионалец и стручњак, не треба да го поштедиме, доколку неговата партија ја работела истата работа како и со ДСМ, како што велите. Не, пак сега да не се добие лоша конотација, дека некако бранам, дека некој... Ја вечерва сум дојден тука искрено да ги презентирам работите пред македонските граѓани, врз база некои сознание и податоци што сум дошол преку моји истражувања. Затоа и го поставив ова подпрашање. ВМРО ДПМН нема